Е па, ајде да ве поздраваме ви денес во името на целата наша екипа која настапува и се однесува под слоганот «Нема љутиш». Е па затоа токму овде, шо и да кажеш «Нема љутиш, пријателче». Па затоа јас ке ви кажам дека неодамна на Facebook прочитав еден интересен коментар кој се однесува на чудната врска помеѓу нашиот медиатор во спорот со Бугарија, господин Бучковски, и нивната министерка за надворешно македонско и народно гајле, мадам Захариева. Еве како гласи коментарот на Facebook. Вели вака: Бучко наш се понезадоволен од непристојните предлози кои доаѓаат од Бугарија, онака намрштен, се повеќе личи на Гаргамел. А пак мадам Захариева, целата среќна и насмејана, наликува на штрумфета. Па само што не ја чуеме онаа позната дам ти дам ти дам, дам ти дам ти дам. А? Ви текнуе? Може вам ви текнуе, ама на Бучка нашиот никако да му текне. Не, не му се повеќе умот му е во оној акцијски план кој е потребен за да се спроведе добрососедскиот договор со Бугарија. Сега, мене не ми е јасно. Зошто бе ако е договор за добрососедски односи, повеќето велат дека е лош? А? Зошто? Па тогаш сите ќе го спроведуваат ако е добрососедски. И зошто треба акција за да се спроведе? Па затоа ќе ви препорачам да внимавате и да не се играте со огин, затоа што секоја акција може да повлече идентична реакција од некоја трета страна. Слично како што предизвика и оваа глупава корона. Да, многу реакција, ама сите велат сега полека ќе стивнува работата како што доаѓа вакцинацијата. Јас пак мислам спротивно, иако не сум песимист по размислување, мислам дека драмата допрва започнува. Како зошто? Па како зошто? Гледајте што се случува. Фризерските и козметичките салони работат, па така нешто, со половина работно време. Рестораните и кафеаните работат само до 18 часов. И сега замислете вие оваа ситуација. Дома се сретнуваат недосредена жена и полупијан маж или недопијан маж. И замислете, за прв пат се гледаат во вистинско светло. Е, тука нема да ја чуете таа позната дам ти дам ти дам, дам ти дам ти дам. Не, напротив, тука има да фрчат разводи на сите страни. Ама и тука жените се во преднос. Една веќе рекла на мажот: «Еј, слушај, сега ме виде недосредена и виде како вистински изгледам. Немој случајно на ум да ти падне да ме оставиш за некоја помлада. Затоа што од инаед има да се омажам за нејзиниот татко и крв да ти се напијам до крајот на животот како твоја баба».